Од среда 30 јуни почнува летната културна програма во Кочани. До Петровден публиката ќе има можност да проследи 14 литературни, филмски, ликовни и музичко-сценски содржини за различни генерации и вкусови. Програмата изработена од Општина Кочани ќе се реализира во соработка со граѓански здруженија, институции и поединци, а во нејзините рамки се вклопени и спортско-рекреативни настани влезени во годишниот календар на случувања. Летната културна програма ќе започне со Фестивалот на култура, традиции и обичаи, кој што претставува дел од проектот Нашето заедничко минато, патека за заедничка иднина, финансиран од Европската Унија, а реализиран од Програмата за прекогранична соработка помеѓу Македонија и Бугарија, проект со кој во Кочани реконструиран мултикултурниот центар. Во среда, во вечерните часови на летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри ќе настапат фолклорни состави кои претходно ќе имаат дефиле, што ќе појде од градскиот плоштад и ќе се движи до улицата Маршал Тито, до паркот и летната сцена. Од планираните музички настани, централното место го има групата Супер Хикс, чиј концерт ќе се одржи на 10 јули во градскиот парк, а пред неа ќе настапи локалниот бенд Малинов Кру. Џез квартетот Драган Теодосиев ќе одржи концерт во сабота на 3 јули, а ден претходно музичкиот состав Time Out. Посебен печат на годинашнава културна понуда ќе и даде берзата на винили со домашни и странски изложувачи, посветена на страсните љубители на грамофонските плочи. Настанот ќе се одржи на 11 јули во градскиот парк, каде истовремено ќе има пазар на уметнички ракотворби со изложувачи од Македонија. Етно фестивалот на Петровден, Сите на планина и традиционалната средба на властите од регионот е на 10 јули на Пониква. Делата од минатогодишната ликовна колонија ќе бидат изложени на 8 јули во фоајето на Бели Мугри, а во текот на денот ќе се одржи ликовен перформанс под наслов Арт варијации. На 9 и 10 јули проекции на документарни филмови за деца и возрасни во Кочани и во Оризари ќе има патувачкото кино Македокс. Промоцијата на делата Математичка поезија од Даниела Андоновска Трајковска и културно-историските традиции во селото Бели од Коце Стоименов ќе се одржат на 2 и на 5 јули во Мултикултурниот центар во Кочани. Велосипедската тура Осоговска авантура на релацијата Пониква Цареврв Пониква ќе се одржи на 11 јули од 9 часот, а финалето на Петровденскиот турнир во мал фудбал е закажано за 12 јули во 20 часот на терените на Средното општинско училиште Љупчо Сантов.